Dobro večer i dobrodojdete u novoto izdanje magazin sa Slobodan Tomić. Zadovoljstvo mi je u ovije žeški na vistin avgustovski večeri da realiziram emisiju sa jedan moj drag prijatelj, golem humanist, biznismen, hedonist i poranešen gradonačel, gospodin Trifun Kostovski. Ću posakam dobro večer i dobrodojde. Dobro večer, Slobodan. Dobro večer do vas domaćini da televizija vi ste. Благодарам. С оглед дека ми бевте соговорник пред речи се една година, кон скоро година, нема година, ни тука некаде, учествувавме во една интересна дебата емисија о гласо на народот и го освоивте гласо на народот, а докажува фактот и бројността на гледаноста. Апропо што ни се случува во државата, во главниот град, и решив да поканам политичар кој има да каже, да одговори и секако да критикува за се оно што значи во која ситуација се наоѓа Скопје, како некој што ја дефинира метропола, далеко од метропола, имајќи и факт дека народот стана жртва и заложник на една персона која дефинитивно народот вели мува не лази, простете на констатација на пренесувам став на народот. Темата ја наслови в Скопје љубов или бизнис. Од овие три, како би договориле? Сите три. Ќе ми дозволи Слободен најнапред да ги послам гледачите. Така. Да дадам едно извинување, бидејќи носам темни очари, имам астигматизам и очите ми солзат. И од таа причина стаја в темни ночари. Значи, не е ова мода, ова е веќе потреба. Второ, сакам да кажам, гласот на народот го паметам веќе цели 2,5 децени. Точно со тебе, Слободане, кој ги водеш од МТВ, од сите телевизии. Тука поштаме во Амазон. По поглед, сиот овој политички живот е секако голем. И тоа... Ако сме држава, таа работа треба да почитува и да даде вредностен систем. Дали живееме во таква држава или не, тоа е веќе друго прашање. Кој што уме да идентификува вредност и да му даде вреднување. Бидејќи во Македонија се се вреднува, само она највредното не се вреднува. Тоа се ништи. За жал, тоа е реалност во Македонија. Ја почнуваме темата, точно, Скопје, љубов, или бизнес. Хедонизам. Живот. Тоа се трите, четири работи најбитни. Бев како бивши градоначалник на град Скопје, кој исто така бев кандидиран како независен кандидат и доби подршка тогаш од ВМРО. Јас во почетокот ја подржав господијата Данела Арсовска, бидејќи сметав дека со тоа се отвара една нова димензија, ванпартиска, луѓе со кредибилитет и знаење да можат да влезат во одредени институции да дадат придонес како да се води во случај во градот Скопје. За жал, она што денеска го гледаме не е замашала. Најнапред, сакам да споменам дека територијалната подел во 2004 година не е најадекватното решение за локалната самоуправа низ Македонија. Таа не е правена по принцип територијална поделба на економски развој на општините, туку на етничка дистинкција на етникуми кои што треба да владат со тие општини, што е спротивно со оној модерен период кон едно градење на едно вистинско општество. Скопје дојде со 10 општини. 10, 11 градоначалници имаме, 11 совети со по 30 до 50 луѓе. Секој градоначалник има свој кабинет, свое возило, свој состав, своја администрација. Во големите градови, големиот град секој пат не може да биде поделен главен град и уште 10 општини натре. Не може. Тоа е грешка. Повторно, не е грешка. Грешка бидејќи етницизмот во овој момент мораше да провладее. Влегоа уставно кажано во Скопје делови кои што не припаѓаат, а тие што се дел во Скопје, ти ги трнавме надвор. Знаеме дека тоа беше еден притисок
надворешен и знаеме дека голем број народот се противрече на таа. Притисокот е дел од нашето секојдневие, Слободане. Меѓутоа, дали умееме да се спротивставиме на тој притисок? Не со сила, не со сила, со аргументи. Дали во старт, во фундаментите погрешивме кои се поставува, особено од првиот човек на тогашната, на нашата Македонија, господин Кирил Лигуров, кој самиот направи големи штети во самиот старт од независноста, ова го споредувам врз основа на факти и изјави, дека во начинот на префрлувањето на државноста од поранешна Југославија во независна Македонија и кога меѓународната заедница се обрати до началството на Македонија, тоа беше на Македонија, Словенија и Хрватска, ако ми дозволите, да аплицираме до 15 јануари за влез во Обединетите нации. И како се сокри тоа барење? Кај се изгуби, во која фиока се испушти тоа барење, се поднесе и работите тргна надолу. Морам ова лично, лично сметам дека господин Кирил Григоров може би еден од најмаркантните претставители на Република Македонија досега. Со сиот почит кон останатите и веќе и погинатиот Борис Трајковски. Ние не бевме свесни граѓаните на Република Македонија дека ни се спрема таква јамка после распадот на СФРЖ. Јамка од страна нашите соседи, посебно Бугарија и Грција. Не бевме спремни за тој потез. Го сметавме за налудничав, нереален, нехуман, нечовечки, нецивилизиран. Да, за жал, за жал. Тие се држави, тие се држави кои што имаат. Само малку, само ве молам да правиме една дистинкција, го почитувам вашиот став. Во однос дали Македонија би била во еден други, во друг колорит, во друга поставеност, ако бевме по дефиниција најбезболно префрлени во Обединетите нации, што е едно од условите за нашата стабилност во светот, без да ни се случува што денес. Тоа значи да аплицираме до 15 јануар 92 година, пардон, како беше 93-та, да, 93-та, ние не би ни се случило се тоа што ни до... Слободен, не ги знам термините до кога ни било даден рок, кога не ни бил даден рок. Знам дека е една работа. Дека, а тоа се покажа со изминатите 30 години, дека таа стратегија која што Грција правила према нас, не датира од времето на распадот на СФРЖ 91 година. Туку тоа е правена, предпоставувам, тоа е моја лична перцепција, во моментот која си замена председателот Тито, 80-81 година. 88 година, 87-88. Тоа е... Он си замена со неговото заминување, дефинитивно цел свет почна да крои нови мапи за Балканот. Нова мапа. Новата мапа денеска е се уште недефинирана. Се уште денеска Балканот не е расистен територијално и етнички. Да. Неслучено еве денеска во време кога имаме невреме, се води војна во Европа, во Украина. Се води војна на Блискиот Исток. Првите луѓе на најсилната разузнавачка служба доаѓаат на Балкан. Дефинитивно нешто се случува, кој што ние самите ќе го платиме. Дали сме за тоа свести или не, не знам. Меѓутоа, се зависи од нас до кој степен ќе бидеме податливи и приемчиви на се што ќе ни се кажа од надвор, не почитувајќи го собственото знаење, собственото искуство, традиција и собствен начин. Значи, кучата е направена во старт со фелер. Обратно, фундаментите се ставени поинаку. Дојдовме, знаете зашто ве враќам малце еден тајм драйв, еден време во? Затоа што убаво спомнавте територијалната поделба, што ја вика територијална организација, ја се сеќам со професорката Гордана Силјановска, денешна председателка. Да, бевме на иста линија и гласот на народот беше тој што го водеше, да речам, дискурсот во вистинска смисла на зборот, стоп да на територијалната организација или подобна. Тука беше и поранешниот, односно, до вчера амбасадор во Обединетите нации Фршковски, кој велеше и во својата клубна 2005 Македонија се, ала Кирил Григоров, да потоа најлесно во Берлин да оди и да рече, па, so what, па што ако го смени името, па што ако не биде албанец, премиери и така натаму. Дали таа деструкција, господине Костовски, ни наметнуваат квислинзи
prostite, ili oktruirani platenici, tog usiljan zbor, koji stanu za svoj lukrativni prigodi i potrebi je donesu Makedonijova deređe, apsolvirajući se Zoran Zajev. Ako nema servis, koji što ovdje kad će go servisirati, to što odnadlo će ni go poračati, to ne može da se sluči. Imame luge koji što se na političke funkcije, koji se podatni, podatljivi i veruvat se vo ono što će mi kažu od nadvor, po dobro misli od mene, za mene i za moja taidnina. Ima ja sam svedok na mnogu moju prijatelja koji ih poznam. Jednostavno, toj ne se kada razmislila za predlogot na Makron, deka nije morala go prihvatiti na bugarskiot, da ne kažem, ultimatum po sekoja cena. И ивак сега се прават некои пак математики како да помине тој, бидејќи тоа е нешто неминливо и неменливо од страна на Бугарите и на Европска Унија, бидејќи било прифатено од Софетот, од Советот на Европа. Извини, нашето евро приклучување е взаемен процес, двосмена улица. Така е, така е. Колку јас му треба, колку тој ми треба, толку тој ме и јас му треба. Морам да влезам во таа заедница што ќе понудам нешто, за жал, во моментот зашто ме држам насрана. Бидејќи нема што да понудиме, само нудиме криминал и корупција. Е тоа европскиот свет, не го сака. И тоа секој па ќе надат низа работи, пречки во кој што ќе не држат. Ќе го вратиме, повторно се вратиме на топикот Скопје, љубов или бизнес, оти да го абсолвираме, а вие сте најингерентни да ми дадете одговор. Дојдовте на политичката сцена као градоначелник на град Скопје, кажавте искрено, благодарен, подршката ја дојдовте. Не, прво, јас бев пратеник. Пратеник бевте на... Да, пратеник. И бев носител на втората листа, на втората изборна единица со СДСМ. И тогаш СДСМ ја избојува својата единствена убедлива победа со 61 пратеник во тој изборен циклус. Меѓутоа не испорача ништо. Моите разидување со СДСМ почна точно поред електронната подалба. Во кој што СДСМ прифати дека таа мора се прави по тер како што ќе некој диктира Запад. Јас бе против тоа. Јас како член на Меѓународна кризна група. Ја се скарав со тогашните видни носители на ICG групата. Тие го подржаваат тој предлог на оваа територијална подоба. Ја не го подржувам. Ја бев главниот финансиер на движењето што се покрена за референдумот. Во кој што беше Сијановска, Ванковска, Поленак. Имаше многу луѓе кои што доаѓа и одеа со нас из Македонија за референдумот. Тука повторно СДСМ одигра најретроградна политика, забранувајќи на сопственото жилиште. Морам да го кажам дека гласот на народот беше единствен медиумски простор во кој безрезервно, без никакво притисок, ја подржуваше таа иницијатива. Че се согласите со мене? Гласот на народот и мојата Маленковска бидејќи. А нема тоа. Беравме нешто да се смени, да не се смени, а тоа е ова што неденска ни се случило. Господине Костовски, госпоѓата Данела Арсовска покажа максимална непрофесионалност, предсе и нехуманност, на краиштата и нечовечност према народот, да бидат 500.000 скопјани заложници, особено во едни тешки времења, ој кијамет, а без муга да ја лази, и да не ги реши основните прашање. Како градоначалник, дојдовте, реков, наследивте една голема дупка, околу 25 милиона, ќе ми кажете, исправите ме колку од господинот Педнов. Да. И продолжите да ме би сакал најнапред да спомна, кој е Скопје? Скопје денеска главен град на Република Македонија. Политички центар, финансиски, културолошки. Се се одива што ќе се случува Македонија во Скопје. Скопје денеска не е 650-700 000 жители. Денеска Скопје е милионски град. Бидејќи на дневна база имате луѓе кои патуваат, доаѓаат, работат за циркулат, фреквенција голема. Значи, Скопје, рачуне го дека милионски град. Скопје мора да биде функционален во сите свари, загадувачки, комунална хигиена, јавен сообраќај. Се се тоа работи кои што мора да биде решени веднаш. Основната улога на првиот човек во градот е да биде ко диригент и да носи одлуки. Тимот околу него мора да го креира сето тоа миле која говорам, тимот околу него.
мислам предисена целата администрација што е во град Скопје, вклучително и советниците. Без нив не може да се носат одлуки кои треба да се имплементираат. Тука е веќе големината на тој човек, дали има во себе дипломатски малце шлив, за да може да седни да разговара. Проблемите се решаваат на маса, а не со изјави и со препукување. Фатени рачињата во медот, во кој што мед веќе 2 години помина, нема никаков судски ниту процес, ниту завршеток. Никаков епилог. Со такви изјави само се деградира самата личност, па и самата функција се деградира и мене ми станува гнасно, морам да признам. Со такви ниски оптужби и малце непукање низ во етерот, меѓу најсилните политички функционери е за мене срам за оваа држава. И тоа не сме да биде. Затоа човекот мора во себе да има имплементирано прво. Знаење колку што го има во Господ му го дал и да го имплементира. Денеска вие немате факултет или институција која презведува градоначалници. Тоа е фактички собственото искуство и љубовта што имаш кон таа општина или град да имплементираш во тоа. Јас мојата љубов кон Скопје покажав. 4 години бев градоначалник. Не земав ниту плата, ниту дневници, ниту трошкови за одржување на возило, ниту авионски карти. Free of charge. Јас едино ми беше, од града што го пиев, кафето ми беше. Како денеска градоначалник на град Скопје. Тоа наследивте од вашиот претходник Пенов. Од господинот Пенов при буџет од 28 милиони евра, кој што беше во времето кога јас прегов од 2005 година, дојдов со 24 милиона веќе имав дуг. 4 милиона евра веднаш ми ги наплатија со извршни решенија. Фирми кои што реализирале немале пари, така да ги собрав, веднаш ги симна од мојата сметка. 4 милиона евра успеав со фирмите кои побарува од градот да ги симнам, не навлегувајќи во тоа дали имало внатре корупција, дали имало криминал, дали имало имање давање, бидејќи сметам дека мојата функција како градоначалник не е да гонам јас. Јас служам на располагање на тој, на институциите за прогон, да им дадам се документи што имам. Дали тогашното се спроведе? Постапки тие работи, немам време, едноставно мојот мандат тече. Ја морам да се соочам како градоначалник со тоа што сум наследил. Јас за 2 години од која Пенов замина, ја, веројте ми, преди 2 години, ја бе бела книга. Прво што знаев да ги средам финансите и ги средим. За 2 години градот стана посилен по светските стандарди, посилен и од владата на Република Македонија, финансиски. Ги разложив побарувањето 16 милиони евра. Формирав, ги засилив јавните предпријатија, ги обновив, ги им дадов живот буквално. Улици и патишта. Комунална хигиена, паркови зеленило, што знам, ЈСП. Главните артерии на градот. Па ви, тоа се рацете и нозете на секој градоначалник. Тука се понад 5000 луѓе вработени кои што представуваат силна маса кој што треба да служи сервис на граѓаните. Дали ги оценувавте вработените да не работат? Никој пат. Јас ги терав синдикатите на сите јавни предпријатија да направат заедничко обединување на централен синдикат на градските јавни предпријатија. И тоа го направива. Да биде јасно, јавно се мора да знае. Синдикатите, никој пат не сум ги оставил да чекат пред врата. Повели. Што е потребата? Имаме потреба. Дојди, еве, заеднички, ќе ги гледаме калкулациите, кои се приходите, кои се расходите. Никој пат не сум носел одлуки за доделување на плат или доделување на вишоци, бидејќи во моје време јас доделував и по 13 плата на јавните предпријатија и на администрацијата. Бидејќи имаше пари во кои што сакав да ги стимулирам моите вработени да бидат вистински сервис на моите сограѓани. Дали народот заслужува да биде заложник на оваква политика што води Арстовска? Политиката која што води господијата Арсовска, веројатно таа треба да си даде отчет зашто тоа така го прави. Меѓутоа, дефинитивно инајт и суета не минуваат во ова наше секојдневие, посебно ако вршиш јавна функција. Суетата треба да биде длабоко закопана. Диалог, дипломатија,
седни, разговаре. Седни и разговаре, тоа не чини ништо повеќе од едно кафе или во моје време јас советниците секој пат сите советници кај мене беа после секој настан во советот ги собрав кај мене на една чаша виски или да. На еден разговор. Кон што води овако винејат? Не дисонанс. Па не знам кон што води. Ние виде вака граѓаните на Скопје платија таа цена на тој винејат. Дали Данела си го зима својот приход? Советниците го взимаат својот приход, меѓутоа што испорачуваат. А од каде тој приход? Значи го добиваат од народот, од данишните обрдници. Од нас го собираат. Или тоа дрско? Тоа е неодговорно, морам да кажам. Неодговорно дрско. Тоа е мал збор дрско. Неодговорно. Дали се злоупотребува институтот што нема повикување на градоначелник како и за пратеник, за што ја цело време се залагам, седека не се испочитува, него имаме вклучено во изборниот закон, вака ќе се однесуваат. Тука сметам дека правниците треба да дадат таков предлог, дека апсолутно мора да има отповикување во било кој случај, ако гледаш дека нешто, таа функција која што тој извршува во тој даден период не одговара на интересите на граѓаните и на државата, тогаш мора да... Да, јас кој... тука би направил малце една мала не дистинкција, туку една мала моја експликација, ја да, исто како форум, како председател на овој форум Гласот на народот, овај магазин, јас дадов безрезервна или бланко поддршка за господина Данела Арсовска, еве јавно у камеру го кажувам, да, како што вам ви дадов безрезервна поддршка да се тргне, јавно кажувам, Пенов од градоначелник на град Скопје, бидејќи го слушав Гласот на народот. А исто така го слушав Гласот на народот во времето на господин Шлегов, кој видов со неговата органција до каде е долгодонес и Скопје, надевајќи се дека господјата Данел Арсовска ќе направи едно освежување, но разочарување. Дали ние можеме сега во оваа ситуација, во време, според вас, да најдеме модус вивенди до близките? Модус вивенди мора да се најде. Тука е сега на, еве, сега Мицковски е на власт, владата. Тука мора да се симнат фактички копијата и да се седне на маса. И даде простор и можност. Не да даде простор. Нека убо замоли, повели на кафе, дај да видиме што е проблемот, дај да видиме како да го решим прашањето. Види вака, додека, до кога ќе видиме суетни самите со себе. Не е битно дека он е пример, он е градоначелник. Нека покаже големина. Сакам да се реши проблемот не во твое и мое име, туку во име на граѓаните. Диалог бара. Ја покажал, ја разговара. Се надевам дека еден ден ќе се таа работа ќе се остави. Еве да се надеваме. Меѓутоа, да се надеваме, бидејќи ние платиме таа цена. Еве гледам капитални инвестиции кои се изведуваат. Што направивте вие, изградивте ви во вашиот мандат? Еве да нека слуша госпоѓа Данела Арсовска и други. Па не знам дали ќе слуша госпоѓата Данела Арсовска, меѓутоа во мојот мандат јас едино бев домаќин. Никој пат не дозволав значи, ништо да чини повеќе од тоа што треба да се чини. Што изградивте? Од стартот, што направил. Словенешка булеварата, транспортниот центар, ключката кај Континентал, 35 километри жардинери и на систем капка по капка. Водата, возобновување на... Дали ви беа чисти улиците, патиштата? Па види, не можам да кажам дека беа најчисти, да се разбереме. Скопје... Меѓутоа не беа вакви кои што... Биде вака, Скопје нема и култура меѓу граѓаните. Секако, не може... Не може тие диви депони кои што никнат преку ноќ. Тоа мора да биде казниво. Кои сами ги правиме. Па ние ги правиме, јас и ти ги правиме. Тоа или некој кој што е нам близок. Мора тоа да се сопре. И тоа со драстични казни. Мора тоа да го сопреме. Иначе за сметот што е, дали е отпадот, тој мора да се преработува. Мора да се преработува, да бидеме едно модерно општество во кој што ќе немаме буквално вакви работи кои загадуваат, кои што делуваат и на флората, и на фауната, и врз нашите здравија. И на крај крај, и врз нас како луѓе. Па повеќе сакам да видам некоја чиста средина во кој што можам да бидам обкружен со цветниња, со убавини, со чистота. Тоа него... како би го вие воделе градот Скопје, повторно се врате в ТВ сега? Види, вака Слободан, јас во една прилика реков, тоа многу зависи до граѓаните. Да, законите фалат, дефинитивно закони, прописи фалат и фалат добри проекти за решавање и добри средства. Вие сте автор, замислам, го подржите трамвај во Скопје, така? Трамвајот беше единствен финален проект кој што Скопје го памети за трамвај, мојот проект кој што јас го стави
pred moje to zamenovanje 2009. godina. Ne uspeo? Vidite ovako, nije go pravime vo tri fazi. Znači, prvata faza bese Lisiće centar, vtorata bese od klinički centar do Butel, Čajer i Gazibaba, i tretata faza bese centar Đorče, Saraj i Kondovo. Prvata faza, imam finalen projekt koji go činiše grad od 1,5 milijuna evra. Prvata faza, utvrditme trasi i mesta kaj što ima postojki od Lisiće do centar i nazad. Po prvata faza imavme utvrdene lokacije kada će se gradeše depoto za 48 kompozicije. На трамвајот работев цели 2 години со шпанците, Сарагоза, кој го изготвија тој проект и кој го завршихме успешно, бидејќи се направива длабински анализи на тоа што е под... бидејќи Скопје е тресно подручје. Што му предлог, што е најдобриот предлог за јавен алтернативен сообраќај? Не може само со автобуси да обслужат милион луѓе градину у Скопје. Не може привако со обрете толку автомобили, моторни возила, велосипеди и сите работи. Не може. Мора да постои алтернативен. Затоа велам, тука мора да има алтернатива. Актуелниот министер за транспорт, господин Николовски, спомна дека, апропо и вашата идеја, предпоставам, би ја поредил, би се надоврзал дека воз во градот Скопје да се искористат токму овие параметри вие што ги спомнавте, да се надевам и верам ја ми посетам. Видете вака, ја повеќе Николовски го замолам нека си ја он тера работата своја во владата. Транспорт и врски не е социјална, не е урбана работа. Тоа треба да не Ласовска да го решава. Тоа треба општината да го решава. Нека секој се работи својата работа. Нека не бидеме се знајковци. Секој ги знаеме работите на тој што треба да работи. Таа работа доста. Се знае градоначалник кој треба да го креира фундаментот. Меѓутоа, а понатаму... градоначалникот покажа рудиментирало. Значи, вака сакам да кажам. Дојде градоначалник во кој што рекав дека предите 2 години учев. Третата година сватив. Ја како град Скопје, кој што го стабилизира финансиски градот. Сакав дотворам представништво на град Скопје во Брисел по искуството на Латвија, Лотва, Естонија, кој што добија огромни финансиски средства од ЕУ за развој на локалната самуправа. И во мој тој контекст, при отварјање такво представништо, немав намера да праќам јас мој луѓе таму. Туку ќе вработев домородци, луѓе кои што ќе ги земе под Брисел, кои што знаат целата технологија и пријателство со сите институции, а во Скопје ќе го направев најсилниот сектор за припрема на проекти кои треба да идат во Брисел за добијање на финансски средства. Основниот проект кој што требаше јас да го имплементирам, тоа беше замисла, да се разбереме, замисла, беше азбестот. Азбестот е проект кој ќе го чини градот Скопје повеќе од 1 милијарда евра. Вие сменивте вашиот мандат голем... Сменив 10 километри цевки, азбестни цевки во водовод. Канцероген. Азбестот го имаме во сите темели, го имаме на сите кровови, го дишиме секој ден. Тоа е макотрпна работа, бидејќи азбестот си бара посебен начин на вадење, многу сериозен, бидејќи е опасен по живот, начин на транспортирање и начин на лоцирање, кај што не сме да биде во допир со вода и воздух. Тоа е сериозен проект, јас тој проект сакав да биде буквално европски проект, во кој што ќе ми помогнаше и во трамвајот, и со азбестот кој што е очистен во Европа преди 40-50 години. Се уште ги имаме тие бараки во нашето обкружување во кај што ме изјата, се околу нас. Тука ќе направиме еден брейк, една мала пауза со оглед дека е магазин, да подсетиме една прекрасна... Сакам да кажам само, тогашната влада на Груевски немаше сенс да разбере која е мојата визија. Ниту ме повика на разговор да ме праша, зошто сакаш да отвараш представништво?
Туку они сватија дека не Трифун, не Скопје, туку Зелс ќе отвара представништо. И отвори Зелс представништо со Коце Тренерски, тој е председател. Што направива? Го затвори. Без идеја не троши джабе пари. Тоа представништо на Зелс го чинеше. Без идеја, без што сакаш да постигнеш, не почнува ништо. Но еве можност сега да се тоа нешто имплементира. Никој пат не е касно. Никош да. Не е доцна. Да, не е еве касно. И не е доцна да ја пуштиме повторно една убава нумера која ве памтиме сите како изведувач. Се вика Титовирано срце. Почитувани, тук одиме се на музичка пауза и се враќаме веднаш. Останете со нас. Која екзистира четврт век, 25 години, Александр Митевски и Трифон Костовски. Еве не вратија тој тајм драйв, тој време плов пред 25 години, но ние пееме ова, ние пебуцкаме кога и да сме, кај и да сме. И сепак без срцето
nema život. Gledam je deka na istina to što jedan čovjek saka da go ima, a to je da bide humanist, hedonist, čovjek su golemo srce i duša, koji veli, goli smo dodeni, goli će za minami. Ja se nadovržam i na jedna izreka na Aleksandru Makedonski, koji veli, koja će počinam, ostavite mi ga otvoreni i prazni racete. Oti dojdo bez ništo, će za minam isto tako, bez ništo. Na što se duži ta drčnost? Evo neka bide ta mala rubrika, ta sam jaz. Bidići ta trka, ta nezasitnost, nenasitnost okolo zbogatuvanje, okolo jadenje, na vistina živi ljudje kao Zahev, što spomna i gi izvede, sve zbor, genocid napravio su jedan dilit so sami od prespanski dogovor, to je ovo cenova narod oti na referendum. No evo, da ne se, ne na kontekst na svetova, spomna 3-4-5 prašanja. Na što se duži se to? Slobodan, tuka pretpostavljam da ima poveće pričini zašto tako se dužava sa nas. Objektivno nije Makedonija, sme najmlada država na Balkanu. Objektivno kako realna, moderna država. Da li se to detski bolesti koje što moramo da gi mineme? Međutom, takve detski bolesti ne pametam nijedna druga susedna država da pominula kako nije što minuvame. Ne ti se priznava ime to. Ne ti se priznava jazik, ne ti se priznava nacijata. Kako nije će gradime se ga naše zajedničko opšestvo? Со осанатите етнички заедници. Ако тие во основа не те подржуваат, кога ти се бориш пред нашите соседи да застана за тебе, бидејќи ако ја живеам со него, тој знае дека сум македонец, а тој сосед од мене ме негира, па исконско право е, ако сакаме да градиме добрососедски однеси, тој да застане зад мене, тој во мој име да ме брани повеќе од колку ја самиот. Сега од дадена ситуација со овој, еве, договора што е подпишан со од времето на Ковачевски и Заев, со бугарите, сега мора да се имплементира, бидејќи Советот на Европа замисли, донел одлука, без тоа нема отварање на вратите. Извини, ако сака Европа, нека проложи понатека, јас тако договор нема да го ратификувам во Македонија. Не сакам да се ратификува, бидејќи со тоа сами од себе се газа. Ние мораме да, значи, дефинитивно, прво во генезата, кај нас, македонците, тоа. Нашата попустливост. Сервилност на политиканството, да. Второ, домашното воспитување од нашите родители. На место да го билда со тоа, јак, снажен. Попушти или добро воспитан, нема да праеш овој, нема да праеш тети. Окей, и тоа е сето добро. И најбитното, образованието. Многу лошо образование. Па како некога имаме 25 университета и дипломи купували на кило? Имаме број, имаме најмногу дипломи, најмногу дипломирани и магистријани и докторати во цела, на цел Балкан, од останата земја. Меѓутоа, на тело не солвени, не способни. Меѓутоа, системот ни е многу лош. Еве, господјата Весна Јаневска, јас се поздравувам и неколку пати акцентирам, е педагог заедно со господинот Мицковски, кој јас по кој пат во камера ќе гледам. Да, господин Мицковски, неколку пати спомнав и ви дадов бланко подршка во овие 25 години, 24, како проект менеджер на овој проект Гласот на народот, дека треба да го имплементирате, очекуваме во вистинска смисла зборот, многу скоро веќе да ги видиме тие резултати, казнивоста веќе да не биде, не казнивоста да не биде закон, односно да го се имплементира се тоа она што значи повреда на државноста, на уставноста, на националниот трезор на Македонија. И навистина, вашата безрезервна подршка добивте 6000 гласови од народот, од едноставна причина, и верам дека тоа ќе го спроведите, дека диктатот бугарскиот, како го нарековте, со вашата група во Пратеничка, го освоивте народот. И верувам и знам дека ќе продолжите така. Дали ваков став создава потврста поддршка народот, поголема сатисфакција, но и поддршка да му се даде во вистинска смисла на зборот? Види, вака, апсолутно. На секој на ова влада треба им се даде период да покажат тоа што ветуваат. А не да им се дише во врату? Се уште владата е туку што формирана
I na visina ne treba da se nosat ocenki, procenki, da li je napravila dobar potez ili loš potez, bideki objektivno, svi te funkcioneri koji što vleguvat, ne vleguvat, ti je vedna spremljena da go znaje celio sistem kako funkcionira. Bideki imame ostavštini od minatio sistem koji pravi takvi, da ne kažem, uzurpaciji vo samio sistem, vo sveko ministerstvo je takvi, tije raboti se normalni. Dodeka minimum 8 do 10 meseci treba da pomine period odeka se etablira nova vlada. Kako go cijenite DUI i SDSM koji namjesto da se krijat od stramoti, od kriminala što god napravi? Ne znam, to je verovatno moda, makedonska moda, vo koju što ste ne sednal u foteljete, ti mu vikaš zašto si sednal, krivo si sednal. Treba vaka da sedneš ili onaka da sedneš. Mislim, sramota to je što se slučilo. Evo, deneska, na primer, se slučio ubistvo pred nekoj, pred vadena ovdeka vo Skopje i vednaš da si dade ministar od zavnatešnje ostavka. Koji se ti je gluposti? Pa to je naslijedena работа od nivnoto vreme. Od nivnoto vreme. U svijekom slučaju, sakam da kažem, toa se toliko benigni i nebitni работи za obični od čovjek, takvite napadi od strane na opozicijata. Da bide fair opozicijata da kaže, gospodi, imate godina dena, ve podržujeme vo se, работите. После тоа ќе дозволите да критикуваме тоа што... Тој може ние во нивната прва година. Е, сега види вака да ти кажам. Меѓутоа се плашам дека некои работи се повторуваат. Како што прават ДУИ со СДСМ и веќе се прават. Добив еден пример. Македонски пошти. Ставено е за генерален директор од вреди младо момче од Кумановско, со сене се 29 годишно искуство, 29 годишна возраст, со не знам какво образование, во кој што на неговите социјални мрежи се гледа како прави осмеци со неговото БМВ. Генерален директор на двена фирма, јавно предпријатие, државно, Македонски пошти, со 2000 вработени и со капитал од минимум 100 милиони евра. Тоа е сериозна работа. Јас верам дека Македонски нема да го дозволи ова. Нема да го дозволи. Дали ќе го дозволи, не, тоа е веќе прашање. Обово е да се спомне јавно. Јас го спомнувам со цел да не се прави грешки. Ако вреди, треба да даде свој човек. Нека даде салам човек, нека го извади од Македонски пошти и нека го стави тука, нека биде. И да стават вредни луѓе кои ќе го направат. Вредни луѓе. Немој да ставаме луѓе по заслуга. Јас се согласувам, партиски војници не променивме овие СДСМ, ги променивме ДУИ, со цел сега да дојат нови сега и да не падне, да не испадне, ајде симни се муто да се качи Курто. Не иде таа работа. Знаете што, педагог и човек кој знае дуво да оцени, не е утипот на трговец кој, нема сега чест, ја почитам многу мој пријатели бизнисмени, се тоа, меѓутоа, утипот на Зоран Заев кој знаеше во својот бизнес да ги представува своите производи на компанијата, а да ја заборави националната стратегија на државата. Е, от таквите се плашам, господине Трифон Костовски. Вие сте стопредседник на голема банка, кои свесно ве донесува во една голема катастрофа. Зоран Заев е најголемата зона Република Македонија. Од него почнуваат сите проблеми со нашите соседи Грци и Бугарија. Тој ги створи. Со неговото брзопретост за решавање, сакајќи да се реши своји лични проблеми. Дека јас буквално пателец од неговата влада, бидејќи во негово време тоа се случува. И со негово знаење тоа се случува. Со негови фирми, блиски кои се до него, банката мене ми се однесе во стечај. И денеска доаѓаме до една ситуација кога пари во стечената маса од банката има. Исплатени се сите правни и физички лица, клиенти на банката. И сега вишок пари се појавуваат. Се продава имотот по безбагателни цени, само да се смали масата на пари кој треба да се собере во семејството маса. Семејството, знае колко бе инволвирани во вашата банка и колко исколи листија? Па некој семејство, не важно да ти кажам, бидејќи они имат многу пријатели, видива, знаеш, Слободане, нема ти тука по име и презиме да ги препознаеш, тука фирмите имат лица и наличи. Бевте оценували под притисок, дајте му пари на овој. Никој пат не ме оценували, бидејќи оцената за мене никој пат не минувала и веројатно луѓето ме знаат така да сметат дека полесно се мене вака да се расшистат, да ме уништат. Како ви оштетиле? Како ви узурпирало? Па како ми ме? Еве, отиде банката во стечај во громот ведро небо, во кој што покре банката што изгуби со сиот капитал, изгуби уште два пати поголем капитал од банката, бидејќи бев
Koliko je to finansijski teško? Pa, dnesko, prilike 70 miliona evra imam izgubeno. Međutom, ne se žala. Slobodane, ni tu kuka. Ća baram pravdata do kraja. Ća baram pravdata. Da plašenje na oblaža. Međutom, ne se odkažem ni to od ona. Da soberam sila od moj život. Da soberam sila i da položam bitkata. Bitkata će položam. Mora sveko da se soči sa ona što mu sledi kako kazna. Moram da go kaznam, ako ne gospod, jas. Dodavte na izjava od siromašan stanov milioner. Da. Ne sam ni prv, ni posleden, tako. Što redko tu kad neko će kaže ili će prizna, imajući fakt da je kaznajem političar koji nam istina, fakt odgovori, nimite najbliski velja, nema li ni kaput na sebe. Prostite me, molam, ne sakam nikogo da devalviram. Но малце ми иритира... Ама Слободане, јас не сум го направил капиталот во Македонија. Мене Македонија ме опљачка, капиталот го направив надвор. Јас со капитал дојдов овде кон Македонија, не сум одземал ништо, ниту сум учествувал во тие транзицијски проблеми да купувам имоти во кој што после тоа ќе стана богат македонец. Не сум тоа. Јас сум една сосема друга сторија на бизнесмен. Сиромав човек беше и Берлускони. Оназис. Премиер, оназис. Се се тоа луѓе кои што буквално со својата интелигенција, знаење успеале да стигнат до степен да успеат во овој свет. Јас само тоа сум го направил. Ниту сум по паметен, ниту по глуп од многумина или мој сограѓани и во светот. Јас морам да кажам дека сум повеќе почитува надвор од колку мојата сторија. Што сме многу такви... Посебно од институциите на системот. Јас сум многу благодарен до мојот македонски народ и граѓани кои што ме препознаваат. Каде поминам, дали на граничен прелаз или Патарина, ме препознаваат луѓето и гледам радост дека сака да проговорат со мене. Подржвам тоа. Меѓутоа не можам да разберам таа емпатија што имам меѓу народот, да системот мене ми одговара на овој начин. Важам за најголем донатор во Република Македонија. Максимално ви подржувам. Во сите сфери, од спорт, култура, уметност, град, сето тоа. Па имам донирано околу 100 милиони евра за Македонија и македонски потреби. Морам тука на дискреција, на дискрепанца, да направам се на дигресија, пардон. Има еден ваш колега во бизнисот кој важи за еден доста имутен, потентен финансиски, кој благодарение на умешноста што дигнал два прста за промена на законот 353 во приватизацијата и сега гради големи број на стамбени единици и велам, дали гревовите се купуваат со едно крвче, простите ме, верувајте ми, секој добро направен гест за црквата, за духовноста, јас го поздравам. Но бар малку да ја прошириеше таа црква, а не параклишче, а на сметка тоа изградил 100.000 квадратни метри стамбена единица и велам, Боже, викам, зошто се туку луѓето неблагодарни? На што се дожи таа себичност, таа алчност, нехуманост, невозвратена љубов? Не знам за кој човек станува збор, али ги има во светот и на бизнесот секакви луѓе да се разбераме. Луѓе кои се грамзи, кои по секој цена сака да стигнат големи пари, да владеат со парите, смете дека силата е само во парите, а не во моќта што имаш во главата и во твојата личност. И сметам дека ја не припаѓам на таа група. Јас и понатека продолжувам да видам тоа што сум. Ги има секаков тип стопанственици. И во Македонија има исто така убави примери на луѓе кои што успеват во бизнисот. Меѓутоа, се држат далеко од јавноста да не ги нападне политиката, да ти кажам, па да ги упропасти. Бидејќи објективно, многумина кој што јас познавам, се плашат од тоа, функционират, работат многу, многу затворено од причина да не се дознае дека добре моди, утре некој да не ги уценува. До кога тоа ќе биде? Наместо да биде горд дека е успешен, па тоа и децата да му бидат сретни. И целата јавност, дека имаме луѓе успешни, јас сакам да живеам во место со успешни луѓе. Со милиардери, да биде цела Македонија со милиардери, тоа ќе биде благосостојба и за обичен човек, и за сите. Дали сте за вистински ветинг, институтот потекло на имотот и конфискација? Јас сум за. Зошто се плаша? Дали тоа декларативно, дали тоа само да биде како фраза запишена на хартија на маса? Комплетно.
Мора секој да одговара. Мора секој да одговара за имотот. Имаме бивши премиери кои што денеска се огромни бизнесмени. Мултимилионери. Мултимилионери кои што не знам, а завршил филозофски факултет, од бизнес не знае ма баш ништо. И сега он е голем богаташ во Македонија. Такви работи не сме. Мора да одговара. Пред обшеството мора да се одговара. Истиот, ако можам да нагаѓам, дека беше се една идеја и црните дуелите пари да влезат на куп да се спаси Македонија, или амнестија на криминалот. Не можеш да кажеш да му ги земеш. Со такви луѓе, Слободане, ти не можеш да градиш држава. Луѓе кои што исклучиво имаат лукративни интереси за себе и за своите најблиски. Тој не може да биде обшествено корисен човек. Тој не може да гради. Еве ден денеска Македонија ги плаќа минимум по 25 милиони евра годишно плаќаме на Хеленик Петролеум ради тој лош договор со Окта. Дека мораме да користиме толку и толку тони мазот во кој што ќе се користи во рек Битол и тие работи. Плаќаме пенали. Бевме ставени дали тој човек денеска му фали мува на глава? Не. Бевме ставени пресвршен чин и субјекти ЛНК. Што мора ова влада да го прифати, сакала... Не мора да го прифати, извини. Ревизија увек постои, секој пат постои можност. Ревизија на договора, сакам да го погледнам. Докај е стигнато, тука одговараме. Како држава зема, ревизија ќе направи. Пенали и мора јавност, мора јавност да знае. Пенали плаќаме да за, за клиничкиот центар што не го прифати СДС во делот на изградбата со... На, и тоа беше... Ама види вака, ја ќе го прифатам тој договор, меѓутоа на еден дипломатски начин ќе барам ревизија на истиот договор. Сакам да седнам, да знам, да се запознам кои се тие ставки кои се кријат од јавноста. Кои се од тие ставки во кои што ниту институциите немаат право да ги знаат, знаете, бидејќи владата дала таква клаузула во договора да не бидат објавувани пред јавноста. Договор се правиме во име и за сметка на јавноста, а јавноста не сме да знае. Кој е тој безобразно? Тоа е да ви кажам, тоа е во едно луди времеја, само таква работа може да помине кај нас. Ја верам дека ќе добие... Верувајте ми, добие, Америка, Америка е колевка на демократијата. Да, нека се случи најголем капитален проект да се прави, да биде скриен далеко од јавноста. Еве се прават напори што повеќе километри и патишта се добиат. Професор, оја, видејќи се говорниците и ве сметам како за професор, за бизнес, во бизнесот и предизвик ме што сум со вас вечерва, еве слушаме доста ваши пораки. Морам да, а не да ме прашам со оглед дека сте познавач на руско-украинската ситуација, а ве споредува како еден феникс кој колку пати паѓа во тешка ситуација, повторно се реинкарнира и се вивнува во просторот. Како ја гледате, имајќи факт дека наскоро очекуваат претседателски избори во Америка, очекувања са се дека човекот кој најави дека ќе стави крај на руско-украинската војна, крај на израелско-арапскиот проблем, а тоа е Доналд Трамп, а вие сте доста добар познавач на руската политика, украинската политика, и што сметате на ова што се очекува октомври? Видите, вака, апсолутно денеска водечка држава светот е Америка. Да. И тоа не е спорно и само луд човек може да тоа го да негира. Дека има противници кои што блиски се до неја, тоа постои. Меѓутоа, зашто го гледаме светот само на призмата на војна и на интересот? Војната во Украина за мене е најголемата глупост која што можеше Европа да се дозволи после завршување на Втората светска војна. Не смееше Европа тоа да го дозволи да се отвори фронт кој што денеска гинат луѓе и целата територија во Украина денеска е стајна буквално како една зона во кој што само се војува, само се пустоши. Ќе секне производството и на жито, и на сите оние култури кои што Украина со векови го снабдувала, бидејќи тоа се уништува. Да. Не можам да го разберам поривот за таа војна да трае толку долго. Не можам да го разберам поривот за војната меѓу Израел и Палестина. Дали ќе ќе Трамп да победи нови избори? Ја, пошто имам некое искуство, постојат и длабоки политики на посебно најсилните држави во светот, во кои што тие нивните политики влегуваат во сферата на многу, многу, многу битни елементи во поглед нивниот интерес
и нивното владење. Дали таа петорка дефинитивно ќе сака и нормално светот заслужува мир и стабилност, тоа више готово, дефинитивно планетата оди во негатива. Дали очекувате, јас не кријам, кажувам, јас сум про-Трамп и тоа го правив исто 2016 и непредвидито го кажам дека ќе победи. И моите очекувања се дека Доналд Трамп ќе биде председател на... Да ти кажам, Слободане, јас сум за мојата Силјановска председател, да ми биде добар. А кој ќе биде американски председател, тоа ќе се изберат американците. Само навивам, за кој да дојде, да сфати дека светот не припаѓа само на Америка. Туку и ние обичните луѓе, ни светот, имаме право на живот. Да. Имаме право на еден развој, обществен, цивилизиран. Мојата председателска е Силјановска. И затоа ќе се почитувам нејзе. Многу ви благодарам за ово подпрашање, бидејќи не ми, но ми доаѓа под друго прашање. Не, бевте, не повели со прашањето. Бевте многу близок со еден министер за надворешни работи, внатрешни работи, Љубомир Фрчковски, да. Кој дефинитивно, според јавното мислење, експертско мислење, неголемата штеточина на Република Македонија во изминатите 33 години, кои ги одбележуваме наскоро, еве даде оставка, без мува да го лази по втор пат, го потребуваме избор. Според министерот за надворешни работи кажа дека има индици за прекршувањето на властувањето, злоупотреба на финансиска средства на министерството за надворешни работи, штета направи голема. Како е вашиот став за Фрчковски и неговото? Слободан, ја нема да дам мој став за Фрчковски, бидејќи Фрчковски го знам како професор, како дипломат, не го знам. Како амбасадор, не го знам. Второ, дали он влегувал во некои афери финансиски? Тука има служби кои што ќе го докажат тоа. Ако го докажат, законот пред секого е приоритетен. И Фрчковски ќе си одговара. Жалното е тоа што... Од центарот на светот, во Америка... Во дипломатскиот свет. Да. Дипломатијата се користи за покривање на партиите на власт, на своји кадровски решенија. Не да вода дипломатијата во интерес на државата, туку во интерес на партијата и партиските обврски кон одредени личности. Па имаме случаи. Ние во минатиот период испративме низа амбасадори кои што беа партиски заслужни работници за награда да добијат амбасадори. Или да се ослободат од нив. Фарчковски, па овој професор што беше во Србија, што е пратен... Тупанчевски? Тупанчевски. Тоа се луѓе кои што... Никој па со дипломатијата нема, а имаме зрели дипломати, кои што цел живот гнијат во, не гнијат, работат во Министерството за надворешни работи, нив ги држаме настрана. Зарешаваме лични проблеми. А имат поголеми искуства? Не може така да се гради држава. Така не се гради држава. Дипломат мора да го стави да биде вистински дипломат. Со сите школи за себе и да го има во себе она што е најбитно. Креирање. Креирање на визија. Како собствената држава да одбрани и да подигне на ниво уште повисоко. И да биде no corruption, патриотизам и dignity. Или да речеме без корупција, со патриотизам и достоинство. Така. Дали значите дека треба ресет дефинитивно да се стави на овој наголем столб? Мене ми се допаѓа што Мицковски почна од судството, бидејќи тука е главната карика на сиот криминал, така? И корупција. Тоа е процес кој што нема туку така преку ноќ да биде решен, бидејќи објективно, знаете, тоа е една канцерогена работа која што имплементирам во општество и тешко тоа ќе оди да се тоа раскринка. Меѓутоа, ја ќе имам мојата подршка комплетно на овој план, бидејќи и јас водам борба против криминалот и корупцијата. Мојот непријател се вика во даденијот случај Народна банка, начело со тенешниот, денешниот, главниот одговорен, односно гувернерот. Гувернерот... Гувернерката, мисля? Гувернерот на Народна банка, да, тоа е... Не ми текна во моментот, се извинам. Али таа жена, не можам да разберам од кој причини, зашто тој чин го направи. Зверувам дека вашата порака ќе допре до... Сите што ги спомнавте? Не ми е јасно како може да се застане на функција гувернер да носи одлука преку колено да носи банка во стечај. Без никакви индикации, прескокнувајки инструменти кои ги има на располагање да ги користи. Дури изборот даден кон нас за да додатно докапитализираме во рок од два дена, не го издржа.
tu da. Ne odnese vednaš u stečaj. Tuka, Bežovska, da. Angelovska. Da, Bežovska. Ja se izvinom, s oglede kad na istinu mi ostavite pečatok kako sogovornik ovija 60 minuti. Verom, mnogu poraki isprativ me i 20 od ova studio, u ovo večerašnje izdanje. Mi ostavljamo bi osakam dobro zdravije. Blagodaram. Uspeh vam i na vaše semestvo. Ja Brugo ti da 60 minuti. Vlada će ja podržam, koji što će mi garantirati da kad će go donese, će go vrati zakon od Ustavo da vlade u Republika Makedonija. Najvažnije. Multietničko opštvo. I tako će go gradime. Ama dvostrano mora da bide. Ne može da bide jednostrano. Imamo etnički zajednici koji što poveće gravitirat. Isključivo ko nekoj nivni matičnoj zemlji u otkuku ko naša ta zemlja. Blagodar Muštinaška. Tije rabote ne smije da bide. Blagodar Muštinaška. Počitvaneve, ova žeška, avgustovska večer, imav me na hart, kolema silna žeška tema. Da dobijem dobri odgovor, dobijem interesni analizi, poraki. Bite mi živi zdravi. Ve pokanom во вторник во Гласот на народот во рамките на нашата интерактивна трибина. Пријатен вечер.